Значи, утре што е првиот ден од кое годишно време? Првиот ден од пролетта. Ај, а како ќе ѝ речеме утре на пролетта? Добре дојде, пролет мила. А кое годишно време го испраќаме? Зимата си оди. Што ќе ѝ кажеме незе? До гледање. До видување. Зимо, бабо Зимо. А сега баба Зима си ги пакува куферите и се спрема да си оди. Со ред. Кажи, Хана, ти пошто забележа дека доаѓа пролетта? Тревата расцутува. А, расте тревата. А, Галена? По пеперутките дека ида бели. Аха. Тревата дека расцутува. Браво, одлично. Друго пошто? Еве, Елена? Пчелите да доаѓаат. Браво. Доаѓаат пчели. Доаѓаат пчели. Така е, доаѓаат пчели. Друго пошто? Кажи, да видам. По пеперут. Доаѓаат пеперутки. Друго? Какво е небото, Павел? Плаво. Какво плаво? Таа се вика сина боја. Светло сина боја има небото во пролет. Друго, пошто некој ќе се сети, што расте друго? Кажи. Цвеќињата. Браво! Сега чекав таа да ми кажи, ама ти ми кажа. Се појавуваат различни цвеќиња. И кој ни се враќа од југ, деца? Штрковите! Ластовичките, штрковите и славејчињата. Еве како нашине славејчиња на дрвото, ама ќе дојдат вистински. Ние во нашиов тик-так направивме вистинска пролет, ене, пчелички имаме, ама за утре ќе направиме нешто за да ја пречекаме пролетта. Ќе засадиме цвеќиња. Засади цвет за поубав свет. Добро. Ајде, цвеќињата, за да пораснат цвеќиња, треба да ги посееме. Прво се прави, ние ќе ги посееме во мали сакси. Од есента, кога правевме од хартија цветови сончоглед, сега ќе ги засадиме, да видиме дали ќе пораснат ова лето. Може? Да! Е, така. Карамфили, купив такво семе, ама помали карамфилчиња, потоа ќе ставиме семе од сончоглед и семе од овие цвеќенца. Вакви. Тие се викаат љубичици или темјанушки. Ајде да погледнеме колку е ситно семето. Ви се верува дека од него ќе порасни цвеќе? Да. Мене дури и чудно ми изгледа, ама замисли колку е како волшебство. Засади цвет за поубав свет.